Првиот петок од декември ги наполни торбите на купувачите на пазарот во Штип. Тиква, компир и зелка се купуваше на денешниот пазарен ден. Од побарувачката задоволни беа и продавачите, кои велат дека цените се како и претходниот петок. Едногласно истакнаа дека според скржавата година, производство засега има, па затоа зимата е безбедна за сите граѓани. Сега се има раздвиженост пазарот, што значи ќе биде пазарот денеска убав, нема дождот престана. Па цените се исти како претходниот петок, значи морково, тоа се не е сменето ништо. Морково е 50 динара, цвекото 50 динара, модри имаме од 20 до 30, зелката речеме 60, дајкон имаме нов млад 70 и 50 денари, целер 120 денари, имаме кинеска салата 80 денари и карпиол 100 денари килограм. Ја мислам че овие земјоделските работи ќе ги има. Ќе ги има. Имате залихи? Има, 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 има. Ќе се издржи. За Нова година ќе има, и цените нема да се качат сигурно. Цените за купувачите исто како и претходните петоци. За еден дел скапо, за друг дел нормално. Велат дека заклучно божикните празници нема ништо да остане на нивните сметки. Па претежно за салатка, што треба. Салатка нешто, компири нешто, тоа за домашни потреби само. А секогаш се издржало и сега мора да се издржи, само зависи кој како ќе си го помине и со какво расположение. Па мора да се стиска ако сакаш да дојдеш у наредната година, ако сакаш да влезеш. Натака потешко ќе биде, што се вика, сите, јануари е се со празници. Па како и обично. Што си купите? Ориз, гораси, тиква. Тоа. А тиквата убава ли е, блага ли е? Да. Каква си земате, бананка? Бананка, бананка. Јабуки купиме и зелки. А, скапо е прво примањето, што примања имаме? Слабо. Е, излава некако, излава. Не е ептено, ама иде некако. А висина е исто како онај петок. Исти се цените. На таквото компир, јабука, 40 динара, 50, зависи од квалитетот. Не висина, не може. Тоа не, со малку економија да има. Ако не си водиме економија, ништо. Слабо, па нема ни 20.000 не зимам, што? За нас било, ние нашто минало веќе. За вас тешко. Тешко иде, сине, ти ќе бидете живи и здрави, се ќе се издржи, сине. Инаку овој петок особена побарувачка имаше на компирот и зелката. Се продаваше и домашно направени зимници, ни занижен пипер, за оние кои што сѐ уште не одлучиле да ги имаат на своите рафтови.